Да се врати сјајот на концертната сала во офицерскиот дом е граѓанската иницијатива која ја иницираше уметничкиот директор на фестивалот на класична музика Интерфест, Милица Шпирович Рибарски. Интерфест таму се одржуваше многу години, а последен пат кога концертната сала беше дел од овој фестивал беше 2002 година. Тогаш Шпирович и сопругот Кирил Рибарски, кој е директор на фестивалот, носеа звучни имиња, врвни оркестри, уметници кои настапуваа токму во оваа сала, заменувајќи си под големи импресии. Кој што настапија во таа прекрасна сала, до некаде барокна, во барокни стил, каде што можеше да се престават делата од барокот до модерната, со извонредна акустика, извонреден внатрешен амбиент, човек се чувствуваше внатре како да е во некоја, на некоја голема светска сцена, а тој беше, можам да кажам, дека таа акустика неспоредлива е, никаде во Македонија нема сала со таква акустика. Таму приредувавме и многу поетски вечери, тоа беше една акција голема на Интерфест да ја приближиме и поетскиот збор да го приближиме. Овој објект ја долова душата на Битола, а уметниците кои настапувале ја чувствувале енергијата на Битола. Кога имав еден рецитал во музеот, точно критичарот напиша дека е тоа една волшебна симбиоза на она што се со векови се случувало во Битола, поврзано преку архитектура, таа енергија што со векови е присутна во градот, во зидините, се одразува и на уметникот кој што свири. Ево, тоа е случај исто и со ова сала и на таа идеја дојдовме ние, разговарајќи со многу други кои што не се музичари, а кои што се љубеници на Битола, љубеници на музиката. И дојдовме до идеја да ја направиме ова граѓанска иницијатива со молба, ако може да се реставрира она што е веќе, ако е оштетено. Инаку внатре официрскиот дом на Скопје, чудесниот лустер и други магични работи кои што го прават тој амбиент уште поубав. Порано Интерфест се одржуваше во 5 сали, но сега се само во салата на клавирите, покрај отворањето кое беше во театарот. Салата на клавирите, која е сепак доста скромна, мала по обем, малку луѓе може да прими. Акустика има извонредна, но тој сјај го нема. Дури јас како долгогодишен, од самиот почеток уметнички директор на овој фестивал, порано која ќе дојде со таква радост го започнува фестивалот, затоа што беше раскошна сала, раскошни сали, имаше каде да се покажиме. Сега е доста, осем отворањето што го имаме или во театарот, или во Домот на култура, камерните концерти се во таа мала сала која дури нема доволно столици за да може сите да ги прими. И така, секако таа сал пак и си остани, но ова што е најубаво, ни апелираме на градот, на Министерството за култура, во колку постои можност, а верувам дека постои, затоа што Министерството за култура заедно со владата прават многу големи напори, ево, да се направи во Скопје, се прави, се гради филхармонијата на Скопје, се направи, се обнови прекрасниот театар, каде што е да на вистина задоволство да се гледат представите. Значи, и Министерството работи многу на културата и верувам дека ќе разбери ова наша акција. Иницијативата започна синоќа, на концертот на италијанските уметници. Јас синоќа во пауза помеѓу двата дела од концертот на прекрасните италијански уметници, ја донесов ова книга, скромно застанав пред публиката, ја кажав нашата иницијатива и реков ќе ја ставиме ова тетрадка на масичка да ја подпишуваат. Тогаш една госпоѓа од вториот ред ми ја зеде пред сите, дајте ни ја книгата, и книгата почна, тетрадката почна да шета, и сите што беа синоќа, сите се подпишаа до еден. Со голема радост ја прифатија иницијативата, и то за мене значи една голема поддршка, а и со други луѓе интелектуалци кои што веќе разговарав, се многу заинтересирани. Иницијативата ќе ја достават до Обштината и Министерството за култура, а оние кои сакаат да дадат поддршка, ќе можат тоа да го направат до завршувањето на фестивалот, а потоа планираат да продолжат со собирање подписи за иницијативата по други институции. Градбата на офицерскиот дом завршила во 1912 година, а го градел управникот на битолскиот вилает Абдул Керим Паша.